Еве, денеска ми е чест и задоволство што можам да бидам гост на општина Кичево. Се сретнаме со градоначалникот, господинот Деари. Разговаравме за заедничките размислувања околу подигањето на безбедноста во Кичево и во регион. Разговаравме за идните планови, што е тоа што треба да го направиме заеднички за подобрувањето на безбедноста. Заклучивме дека превенцијата е најдобро нешто за да имаме и подобра безбедност и ме информираа заедно со командирот на полициската станица дека веќе на овој план се направени сите средби со раководствата на местните заедници, со училиштата, за одбележување што имаме намалување на криминалитетот во општина Кичево и во делот на сериозниот криминал, на општиот криминалитет, меѓутоа и во делот на нарушувањето на јавниот ред и мир и на прекршоците. Ситуацијата е стабилна, имаме поволна безбедносна состојба во рамките на општината и веќе размислуваме со градоначалникот за заеднички проекти кои што можат да ја зголемат безбедноста. Разговаравме за еден проект кој што се нарекува Safe City, поставување на камери кои што ќе ја зголемуваат безбедноста и во овој град. Тоа е како идеја која што треба да ја разработиме во иднина. Денеска исто така ја посетивме и полициската станица во Кичево, и тоа со повод заради тоа што целосно ја реконструиравме. Ние како врвен приоритет во Министерството беше да направиме се да ги подобриме условите за работа на македонските полицајци, бидејќи ако имаат подобри услови, ќе имаат и подобра мотивација за работа. Ме информираа дека таа полициска станица не е реновирана од 1975 година. Поставивме комплетно нова столарија, нови влезни врати, целосно реконструирање на санитарните јазли во зградата, целосно молерофарбарски работи со средства од Министерството за внатрешни работи и се потрошени 3 милиони и 300 илјади денари на реконструкција на оваа полициска станица и сето тоа ќе даде резултати во иднина. Ние максимално сме посветени на реконструкција и подобрување на условите во наредниот период. За 2019 година имам определено 70 милиони денари во рамки на буџетот на Министерството за внатрешни работи и со тоа сметаме дека ќе ги завршиме сите објекти во Република Македонија. Започнуваме со нови објекти, сега на ред се Дебар, Пробиштип, Кочани, Виница, секаде каде што е утврден приоритет врз основа на тоа што го работеше посебна комисија во рамките на Министерството за внатрешни работи. Продолжуваме со набавка на опремата, така да работите се движат во добар правец. Многу ни е важно што партнерството со локалната заедница се зголемува. Му благодарам на градоначалникот за помошта, за поддршката, за разбирањето кое што има према македонската полиција, према полициската станица во Кичево и благодарам што заедно со раководството на полициската станица се грижат за безбедноста и за граѓаните на општина Кичево.